Ракометарите на македонскиот првак Вардар попладнево во спортскиот центар Јане Сандански ја пречекуваат екипата од Полска, Киелце, која е должник од ланската сезона, откако во двата четвртфинални дуела успеа да го победи Вардар и да го запре на патот до Фајнал Фор турнирот. За Вардар ова е шанса со предноста на домашниот терен, со навивачите, да се стигне до нова победа која ќе значи останување на првата позиција во групата и по шестото коло. Вториот наш тим од Лигата на шампионите Металург утре е домаќин на романската екипа Баја Маре. Ракометарките пак на женскиот ракометен клуб Вардар вечерва во 20 часот и 15 минути гостуваат во Виена кај Хипо на дуел од второто коло од Лигата на шампионите. По стартниот пораз од Гер дома, ова е шанса за да се запише првата победа која ќе биде од голема важност во борбата за двете први позиции во групата. Синоќ ќе се одиграа три натпревари од второто коло, а втората победа во групата Д ја постигнаа Будучност и Букурешт.